Пеачката Зорица Брунслик денес го слави својот 71-ви роден ден и иако нејзиниот живот е полн со подеми и падови, оптимизмот и смеата никогаш не ја напуштиле пеачката. Денес Зорица живее во изобилство, но тоа не било секогаш случај. Имено пеачката пораснала во многу тешки услови, зашто еднаш отворено зборувала. Нејзиното стрикно детство било прекинато кога нејзините родители се развеле, а по неа следела постојана борба меѓу нив, што најмногу влијаело врз неа и нејзините браќа, кои живееле во сиромаштија и покрај богатството на нивниот татко. Мама Злата се грижела само за мене и моите тројца браќа. Живеевме во најголема беда затоа што мајка ми имаше мизерна плата. Нема ништо што би сакала да го паметам од тој период, што не значи дека се срамам од тоа. Јас бев најстарата и единствената жена во семејството. Бидејќи моите родители се разделија многу рано, мајка ми живееше во Смедерово, татко ми во Белград, а јас пораснав обкружена со сиромаштија, но и богатство. Ја започна приказната Зорица, а потоа ја објасни семејната ситуација што била најтешка за неа и нејзините браќа. Лидија Кочовска е родена на 1 јули 1975 година во Скопје. Таа е една од најпрепознатливите македонски поп пејачки, чиј впечатлив вокал, музичка образованост и фестивалски успеси оставија силен белег на домашната естрадна сцена во текот на 90-тите и почетокот на новиот милениум. Лидија Кочовска потекнува од музичко семејство. Нејзините родители, Невена и Панче Кочовски, со години беа членови на познатата група Магнифико, која беше препознатлива по изведбите на латиноамериканска и забавна музика. Нејзината сестра Тања Кочовска е успешна актерка и пејачка, па музиката уште од најрана возраст била составен дел од нивното секојдневие. Нејзиниот талент се покажал многу порано. Веќе на 4 годишна возраст настапила на детскиот фестивал Златно славече, каде била најмладиот учесник. Тоа бил почеток на кариера која подоцна ќе направи едно од најценетите женски имиња на македонската поп музика. Единствениот урбан настан во Македонија што не го злоупотребува зборот фестивал и по 16 години трае 3 дена во низа. Годинава Д фестивал собра рекордна бројка гости, а Борис Брејче со епско финале го круниса 3-деневното светско музичко доживување во Штип. Бројката што останува зад нас е она што го прави овој фестивал приказна и за сите оние кои не биле на терен. Над 40.000 посетители за 3 дена поминаа низ 5 ебени и 3 фестивалски зони, потврда дека Д фестивал не само што се врати во својот полн сјај, туку го подигна и сопствениот плафон. Потврдата за тоа дојде уште 10 дена пред почетокот на фестивалот, кога најголемата платформа за резервации на сместување го покажа целосно распродаден периодот што се совпаѓа со термините на Д фестивал пред самиот настан без ниту еден слободен кревет во Штип и околината.